Само кратко, како и за многу други работи, и овие ветувања спаѓаат во категоријата ке, како за многу други работи оваа влада која што ја направи. Дадовте ветување за план за живот, живот за сите, се тоа се сведува на ке. Она што го чита колешката од план, од програмата на ВМРО-ДПМНЕ Обнова за Македонија, треба да си прочита од својата програма, бидејќи ништо од тоа што тие го ветија не го реализираа, туку баш од тоа што не ветија реализираа во нивната програма во текот на овие 4,5 години работење. Јас искрено не верувам дека до крај ќе се реализира и ова нивно ветување и апелирам тука до СОНК сериозно да си размисли во каква форма ќе биде ова евентуален договор ако се постигне и за овие 12%, бидејќи како што тргнала вака владата на СДСМ и ДУИ, ништо чудно да не стои на тоа решение и со ребалансот на буџетот. Се сомневам јас лично.